Внимавајте, алергиите стануваат сѐ поопасни и поприсутни. Само пред неколку години со алергиски проблеми биле 15 одсто од населението, додека сега тој процент изнесува дури 28. Во овој период најчестите се на трева и на полен. Целогодишните се најчесто на мувла и на домашна прашина. Алергиските реакции особено силни се во пролет, кога пациентите имаат најголеми проблеми. Те на сонцето сум алергична. Гледате каква сум црвена сега. Само што искочи на сонце. Поради сличноста на симптомите, многу често граѓаните не разликуваат настинка од алергиска реакција. Како да знаеме дека станува збор за алергиска реакција? Најкарактеристично е кивањето, и тоа во салви, односно во чести повторувања, многу пати во денот. Тоа го инаку нема толку многу присутно кај алергијата. Многу бистар секрет, чешкање на носот, на очите, на ушите, осет дека нешто стои во грлото, кашлање и сега веќе ако се градуира тоа, појава и на кожни симптоми. Токму препознавањето на алергиите и важноста за нивното навремено откривање беше тема на синоќешната трибина, организирана од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Со цел да населението се запознае подобро со алергиите, иако верувам дека сите ги почувствувале, речиси и да нема семејство во кое што нема некој што страда од алергии во помал или поголем облик. Сметавме дека моментот е добар, дека токму во овој период од годината алергиите се многу присутни. Инаку, на ниво на источен регион се претпоставува дека бројот на пациенти со алергии е околу 50.000 жители.